Да придонесеме сите заедно за нејзината технолошка модернизација, преку роботизација, модерен фармски менаџмент со цел да се зголеми продуктивноста. А сето тоа со цел 100% од произведеното млеко во државата да биде со европски квалитет. Само така ќе добиеме шанса не само да ги подмириме потребите на домашниот пазар, туку да добиеме шанса и можности за пробив и на странските пазари. Фармерот кој инвестира во квалитет преку подобрување на исхраната на животните и во автоматизација на процесите е токму оној фармер кој во континуитет испорачува млеко со највисоки технолошки параметри. Денес ги славиме резултатите од минатата година, но сепак нашата долгорочна цел останува јасна: производство на што поквалитетно млеко. Млекопроизводителството во Битола не е само економска гранка, тоа е традиција, начин на живот, иднина кај за многу фамилии. Како локална самоуправа остануваме посветени, иако не со директни ингеренции, меѓутоа на создавањето на подобри услови за работа и развој во земјоделството.